Здраво, здраво. Јас сум Никола Нешковски од организацијата Велоучилишта. Денеска сме тука во Пехчево за да направиме една интересна работилница со основците, со тоа што разговаравме за основи на велосипедизам и се запознавме со најбитните работи што би придонеле за подобра безбедност при возењето на велосипед и во урбана и во рурална средина, меѓутоа и подобро разбирање на тоа како функционира велосипедот и на што треба да се обрне внимание при секојдневното користење. А некои со други типови на алати. Дали ќе биде некој клуч, дали ќе биде некој штрафцигер и така натаму. Меѓутоа, имбуси ви требаат цело време дома да имате. Претпоставувам дека сите дома имате имбуси од вашите родители, од баби, од дедовци, од некој имате сигурно. Е, сега. Ова ли? Е, тоа е, ти имаш целосен алат, браво. Така да со тој алат генерално можете се да затегнете и да приспособите на вашиот случај. На гумата, на надворешната гума. Кога ќе ви се дупне гума, најчесто со ова алатче ја вадиме гумата, затоа што само со прсти е многу тешко. Може да се извади, меѓутоа е многу тешко. Како се чисти задниот дел? На самото тркалце ја поставувате пластиката и вртите. Гледате како паѓа? Не знам дали може да видите колку од кај мене паѓаат различни работи. Масло помешано со земја. Така да, прво нешто, менувачот. Второ нешто, кој ќе ми каже? Одиме нагоре, како што оди кракот. Молам? Седиштето? А од седиштето до овде, дали имаме некои работи што треба да ги провериме? Запчаникот. Второ нешто го гледаме запчаникот.